Добро вечер. Вистината е како шило, порано или подоцна, секе излезе на виделина. Во еден Facebook статус, Христијан Мицковски го подсети Никола Груевски на предходно користената од него реченица за вистината и шилото. Но не за вистината и шилото, туку порано или подоцна, што ќе се дознае, е може би вистинското прашање колу кое треба да се тргне во потрагата зошто токму Христијан Мицковски, чија што партија на гласањето пред две недели за измените на кривичниот законник го возможи кворумот во собрание, не поднесоа ниту еден амандман, иако гласа против, постфестумот како последиците од изгласувањето на тој кривичен законник овозможија некакви погодности за Белата палата во предметите во кои беа тангирани некои и од неговите луѓе, одлучи да биде индискретен и во интервју за ФАЦ да соопшти дека на дело е една подолго спремана операција во која главната улога треба да ја игра побегнатиот поранешен премиер Никола Груевски. Тој тврди дека Никола Груевски е во подолга тајна комуникација во некаков дил кој треба да значи кривична неказнивост за него во замена за некаква супер роља која што, ако не обезведи барем пратеници за уставните промени, ќе го отпочне тој круг пеколен во кој ВМРО-ДПМН треба со многу фрактури да излезе прилично раскршен на следните избори. Порано или подоцна? Тоа е единственото прашање кое е изненадување зошто Христијан Мицковски по две недели одлучи да соопшти што се крие зад измените на кривичниот законник. Дали тој ја намести представата? Дали смета дека може да одржи кавга во контролирани услови? Може ли сосема известно да го предвиди Никола Груевски? Дали тој всушност, надметнувајќи оваа тема, посакува да игра улогата на жртва во која со овој наратив бега од позицијата дека него го гони осведочениот предатор СДСМ и ДУИ и да се сврти кон омилената тема во ВМРО-ДПМН за предавството. Од предаторот кон предавникот. Дали ваквиот наратив Христијан Мицковски го носи во побезбедна ситуација во која претениците на ВМРО-ДПМН повеќе би стравувале од долгата рака на ВМРО кога е во прашање предавството, отколку од евентуалниот успех во кој на било кој начин СДСМ, ДУИ, владата би притискале некој од пратениците да подклекне и да гласа за уставните промени. Како се доближува времето за тој епилог, се повеќе станува јасно дека всушност се мести сцената за другата голема игра. Како се однесува СДСМ? Кога ќе ги погледнеш тие врескања оставете не настрана од вашата кавга, помислуваш дека ова е некаква партија на која се и оди под конец и едноставно не сака да биде вметната во валканиците на ВМРО-ДПМН. Оние кои што имаат удели, кои што може би го повлекоа јазикот вака да почне да изгледа поставувањето на сцената од ДУИ, веројатно знаат најпрецизно да ги градат своите шанси и до следните избори да успеат да се факторизираат себе си како незаобиколен фактор во разрешницата последните избори. Дали Христијан Мицковски сега плаќа цената за едно пријателство, план, пакт кој што тој го направи со Зоран Заев и кој што никогаш не го потврдил? Дали после најавите за тој пакт, ДУИ тргна во отворена војна и е клучниот фактор, дури ако се случил овој дил кој што треба да го врати ВМРО-ДПМН прилично назад и да го исцрпува во внатрешните битки. Ова е мојата најава за вечерашната дебата на која ВМРО-ДПМН дозволи, иако вечерва има заседание во овој термин на Централниот комитет, сепак наш гостин да биде Сашо Клековски, член на Извршниот комитет. Благодарам. Благодарам за поканата, Лиле. И Петар Арсовски, политиколог, аналитичар, ќе си се провериме за некои стари тези и ќе бидеме можеби исто толку слободни дека не баш сите превртуваат што сме рекле пред 3, пред 6 месеци, сцената е толку динамична и нема никаква закономерност, па можеме да бидеме слободни да прогнозираме. Благодарам да погледнеме прво реклами, потргнуваме со дебатата.
Da, se vraćam i nazad. Klikovski. Може би дека вие седите во студио, Христијан Мицковски на членовите на Централниот комитет ќе им ги покаже доказите. Предпоставам тоа би бил некаков нормален ред на љубопитните. Иако има проценки дека ако воопшто има такви докази, тој ќе ги чува за некаква следна фаза која ќе треба да се пресметува со СДСМ и со останатите актери, ако е точно, како што тврди Антонио Милошевски, дека постојат фотографии, комуникации, дека тие се повеќе од тврдењето на Никола Груевски, дека жали што Христијан Мицковски се подпира на рекла казала по скопските кулуари. За да имате било како формиран став, предпоставам дека и вас ви изненадува ова 48-часовна мала војна Мицковски-Груевски, што ви е важно да знаете? Видите, прво за мене не е изненадување дека има комуникација на релација власт Будимпешта, бидејќи ВМДПМН е малте не последниот актер кој го обзнанува тоа. Првите информации за светбите ги објави Жан Димитриевски на настапне на друга телевизија. Еден ден пред објавата во ВМДПМН имаше гостување на лидерот на Дуи Али Ахмети на една политичка емисија на која он тврдеше дека во врска со кривичниот законник имале комуникација во состав Заев Ахмети Груевски. Предпоставам асоцира дека тоа на период кој Дуи Груевски бил во земјата, пошто не верувам дека... А нема што да предпоставувате. Тоа што е во таа епизода малку тажно, е што отсликува дека барањата што на маса ги ставал Христијан Мицковски, всушност биле предпоставувам барања на Никола Груевски. Од и средината, мислам, седми месец, кога е најжестока расправата за лидерска средба во врска со референдумот, тоа се прашањата што на маса ги става Христијан Мицковски. Во едно сообщение сега Дуи, објаснувајќи таа генеза, вели... Барањата на ВМДПМ... Никола тоа го сакаше, Христијан извесен период го бранеше, но откако се разделија, Христијан се повлече од таа. Значи, барањата на ВМДПМ не се формулирани во барањето за амнестија на учесниците на 27 април. Тие се единствените јасно дефинирани барања. Сегашната објава дојде за да се пресечи контекстот што го шири власта, дека измените на кривичниот законник, кој Али Ахмети го брани дека е со усогласување со европска регулатива, е за потребите на ВМРДПМН и создава една атмосфера дека еве само што не се договорени уставните измени, дека ова измена на кривичниот законник е во насока на прифаќање на услови од ВМРДПМН како еден чек кон уставните измени. И имаше потреба да тие гласини се пресечат и јасно да се стави на знаење дека ВМРДПМН не преговара за уставните измени. Вие правите ли разлика помеѓу гласини, може би да, може би некој, и партиска говорница во која пратеник, висок функционер на партијата вели и не зборуваме ништо залудно? Имаме докази, имаме фотографии, имаме скриншотови од комуникации. Тоа е малку повеќе од слушаме се ромори. Оти ако е само слушаме се ромори, ВМРО тоа ромориње требаше да го чуе и пред да влезе да направи кворум во гласањето на кривичниот законник. Јас сум сигурен дека во ВМРО да помене на никој не му е посебно мило што се отвара суди меѓу сегашното раководство и делови од поранешното раководство. ВМДПМН долго трпеше штети, бидејќи немаше јасна дистанца од Груевски. Да се подсетиме дека кампањите на СДСМ беа, нели, скинеш постер со ликот на градоначалник, на пратеник на ВМДПМН, позади е сликата на Груевски. Сум сигурен дека без сигурност во тоа што се тврди, немаше да се започне овој конфликт. Едно интервју, сега ако трагаме кој прв почна, за мене е изненадувачко дека
Тоа што во принцип како лична кавга би го чувале едниот и другиот, сега всушност оставија да го сместиме во точна временска рамка. Никола Груевски тврди дека одамна знае откако е екскомуницирано, дека вистинска преокупација на Христијан Мицковски е со него да се пресмета на јавна сцена. Затоа тврди дека ова е потполно монтирана приказна или проект на Христијан Мицковски, затоа што тој сака да одбрани некакви погрешни потези, политики или да антиципира следни ситуации кои не би биле поволни за ВМРО-ДПМН. Ако можеме на нас да вратиме кој всушност јавно прв ја пресече целата таа комуникација, тоа е Христијан Мицковски во едно интервју во кое јасно рече дека јас како премиер нема да ја повлечам потерницата за Никола Груевски. Секој бегалец треба да се врати дома да се соочи со правдата, а тие што имаат првосилни пресуди мора да одат и да издржат затворската казна. Мислевме дека ова е реферирање кон приказните на СДСМ. Дали сте одлипени од Будимпешта или не, сега задоснето дознаваме дека всушност ова е фазата во која меѓусебно се ги испраќале тие завршни стрели кои на крајот сега кулминираат. Ти си тој. Ти си предавникот. За оние кои знаат да ги дешифрираат или да ги прочитаат овие пораки, малко е важно да се абстрахираме од тоа што политичарите зборуваат и да гледаме што всушност прават. Не можам да избегам од впечатокот дека Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМН некако малку доцна влегуваат во таа расправија со Груевски, ако знаеле за неа подолго време. И мене тука овој волшебен временски распоред за кој зборуваш ми е малку чуден. Се согласувам со Сашо дека не е голема тајна дека партиите од власта не кријат долго време и дека ќе бараат сојузници за уставните измени каде и да се наоѓаат тие. И тие тоа не го ни кријат дека зборуваат со претеници и дека се подготвени со секој да зборуваат и така натаму. Добро, Петар, да речеме дека додека не те чепка, прави мали ситни дневни компромитации, врти по 2 часа телефонски разговори, прави некакви мали мини, велиш, подготвен сум, ова не е долниот прак, нема јавна конфронтација, и дека тоа недистанцирање јавно од Груевски може би го смета како непотребно, за да не таласат непредизвикани внатре. Но, веројатно, од моментот кога тие сега тврдат, дознаваат дека се работи за дел, или успеваат да ги наведат на таков заклучок предаторите, Христијан решава сега во овој момент да ја тргне таа пресметка. Како комуниколог, дали е ова прерано? Дали ќе бара многу жртва? Или ова е вистинскиот момент кога Христијан Мицковски има право да смета дека ова е најдобриот модел за консолидација на партијата внатре, оти во ВМРО, кој ќе им го покажете претавникот, тие го забораваат политичкиот непријател? Не е прерано, односно, времето е окей, ако се изборите на пролет или на лето на редната година. Тогаш има доволно време да ти одговорам директно на прашањето, тогаш има доволно време да се расчисти таа ситуација во ВМРО-ДПМН. Традиционално емпиријата е против оние кои се отцепуваат од таа партија. Змејковски, Стојменов, па и Љупчо Георгиевски, ако сакате. Гуговски, да не се подсеќаме на политичката генеза на Никола Груевски против Љупчо Георгиевски. Таа е многу слична на оваа политичка генеза која ја гледаме овде со мали варијации тогаш. И тогаш со замешателство од СДСМ исто така. Но друга ми беше и политичката цена ќе биде висока на краток рок. Мислам дека таа ВМРО-ДПМН ја подценува, но на долг рок борбата за превласт во ВМРО-ДПМН е борба за печатот. Кој го има печатот, традиционално партијата лека полека се устројува кон него. Мене ми е поинтересно што наративот кој еманира во моментот од ВМРО-ДПМН, ни некогаш не сме разговарале за устани измени, единствено ова подмаса што договарал СДСМ со Груевски, тоа е единствената шанса, тоа е единствената игра за уставните, тоа не е така. Очигледно е дека имало паралелно два процеса, еден кој кулминираше со Мицковски самиот да каже по една лидерска среда дека постојат услови под кои би ги подржале уставните измени, и овој вториот кој сега се открива. Да не се налутил Мицковски затоа што главните преговори веќе не се одвиваат со него.
А бидејќи не е исто така не е голема тајна дека власта преговараше и со Мицковски едно време за уставните измени. Може би тие два процеса се одвиваа паралелно, бидејќи инаку не можам да си објаснам зошто Мицковски, знаејќи за иницијативата со Груевски, оставил таа да тлее толку време, па сега во интервјуто за Франко Тралко време, збоеме за неколку месеци, значи, не збоеме за процеси кои трајале многу долго. И ВМРО ДПМН е одамна консолидирана партија. Во ВМРО ДПМН нема разединетост ни по прашањето на ководењето на ВМРО ДПМН, а уште помалку во однос на уставните измени. Ја не гледам дека ова сега се представува како некој вличен судир за борба за за партијата. Ако тоа е завршен процес. Ако е и Никола Груевски најдобро тоа го знае, бидејќи он лично помина ни се на таква катарза, наречена Панорама. Ние таква катарза веќе имавме. Се сеќаваме на меѓу од коалицијата. Имаше пресконференции пред околу преспа ли беше, или после преспа. Имавме такви пресконференции на членови на ВМРО-ДПМН, видни функционери од периодот на Груевски, кој најавува вонредни собранија, кој најавува промени на раководството. Тоа е завршена време. Партијата има легитимно раководство, се знае како се менува раководството и мислам дека... Добро, ако е завршено време, зошто Христијан би го враќал во фокусот Груевски? Мислам дека пред се заради создавањето на атмосфера дека ВМРО-ДПМН води задкулисни игри. Значи, ВМРО-ДПМН имаше диалог со власта, кој резултираше во лидерската седба со Ковачевски, каде што ВМРО-ДПМН даде два модалитети. Едниот со уставни измени, со одложено стапување во сила, па избори, другото беше избори, исполнување на одредени услови по уставни измени. Значи, не е тоа тајна, јавно беа презентирани предлозите. И за мене, ово што сега... Чекайте, сега искормилари, како велеше на некои средби во внатрешноста Христијан Мицковски, се е свртено кон нас. Меѓународната заедница која се истура во Скопје, само за да го промени ВМРО-ДПМН. СДСМ и ДУИ со сите методи само за да го скршат ВМРО-ДПМН. И тој е апсолутно сигурен дека ништо од тоа нема да се случи, како што велите вие, станал чувствителен на коментарите дека може би на крајот се работи за некаков пазар, кој што всушност не го правил ВМРО-ДПМН, и тој вели сега, ако е пазар, тогаш е на Никола Груевски. Биди, ки поедноставуваш крајно ситуацијата. Јас само тврдам дека ВМРО-ДПМН не е ВМРО-ДПМН од преспанскиот период. Раководството партијата е консолидирано, ставот за уставни измени е единствен. И за мене ова сега не е воопшто маневр поврзан со уставните измени, ова е маневр поврзан со нанесување на штета, било каква штета на ВМРО-ДПМН пред изборите. И не е тајна дека веќе неколку месеци се подготвуваат иницијативи каде што ќе се прават нови партии, нови настапи кои треба да го намалат изборниот резултат на ВМРО-ДПМН. И патем ово не се случува прв пат и само со ВМРО-ДПМН, се случувало и предходно. Судовите Бучковски, Црвенковски, излегувањето на Тито Петковски од СДСМ, кога ВМРО-ДПМН формираше шашливи партии со Рада Шекерова и со слични работи. Значи, сега власта ке, пред следните избори ке има низа на такви активности, која ќе има само за една цел, да го намали изборниот резултат на ВМРО-ДПМН. Се е тоа окей. Прашањето е, кој е залогот што евентуално во таквата комбинаторика би го донел Никола Груевски? И зошто, што е тоа што Никола Груевски го има во џеб, на власта сега и е потребно, освен ова прозаично да го растури ВМРО-ДПМН, за кој некој би преговарал со него? Не мислам дека може да се одвои сегашната иницијатива од иницијативата за уставни измени. Мислам дека е дека дел од политичкиот капитал кој го има Груевски во џебот мора да биде вклучен во таа иницијатива, бидејќи
е тоа најважната можна политичка пресвртница за власта, која инаку не е од Ирозево, на ВМРО ДПМНЕ има подобра пол позиција пред изборите, не мислам дека тие комбинаторики можат да исклучат, да исклучат можноста за уставни измени, инаку некој не би, Никола Груевски не би го имал капиталот за да седне на таа маса. Ова тега од предпоставки дека на власта е битно да направат уставни измени. Така? Да. Јас мислам на власта е битно да има приказна за уставни измени, а видовме дека една година работеа на законите за Бехтеленка, не работеа на уставните измени. Видовме дека сега Али Ахмети мртов владен лаже дека носи кривичен законник кој е критикуван од Европската Унија дека е во согласно со Европската регулација, со Европско знаме, и вие тврдите дека на таква власт и е гајле за Европска Унија. Тоа е само треба да се ламантира вака да има некоја приказна дека као нешто се прави. На дела, ова власт е антиевропска. Ако вашата партија знае дека тоа е како огласна табла што ја држат СДСМ и ДУЈАС и бркаат друга работа, и дека уставните промени не се главната единствена тема и цел, зошто тогаш Христијан Мицковски подига толку висока летвичка и вели, ако на таа приказна се приклучи барем еден пратеник на ВМРО ДПМНЕ, јас ќе поднесам оставка. Зашто едноставно се правите лесна мета во игра за која вие сега ми велите дека не е главната цел на СДСМ и ВМРО? Веројатно да се подигне политичката цена. Јас лично не би направил така, меѓутоа лидерот кој учествувал и во избор на пратеничката група го вложува целиот свој легитимитет во пратеничката група и ја подига цената на многу високо ниво. И затоа мислам дека нема да има пратеници што ќе гласат за уставни измени. А не исклучувам дека може би одредени членови ќе тргнат по патека на некоја нова партија, на некоја нова фракција или слично. Па ова е вистинска новост. Некои пратеници ќе тргнат? Не. Некои партици, некои членови дека... Окей, да се коригирам. Кога Велев власта мора да ги вклучи уставните измени како дел од овој политички маневр, не сме толку белки наивни да сметаме дека таа го прави тоа од чист алтуризам. Едноставно, како што рече Оливера, стигањето на цената на ВМРО ДПМНЕ прави наједноставниот политички проект за да му се направи проблем на Мицковски да се одземат неколку претеници, дури да не се тоа 10. Или 8, колку што се номинално необходни, бидејќи тој самиот си постави таргет дека... Понуди висока политичка цена. Дека еден или два, ако му се земат, дека тој не е... Што си од лидерството? Си заминува од политика. И јас не велам дека власта тоа го прави од алтуризам некој за ЕУ. Едноставно тој е наједноставниот политички потек. Да се различат позициите на ВМРО ДПМНЕ пред предстојните избори. Петар, тоа помалку може би му е инфекција од дружбите со Заев, бидејќи Заев така на локалните избори речи: јас со Петар, Петар ако не биде градоначалник, јас не сум веќе премиер, и може би тоа е тој модел. Меѓутоа не сосема известно разбрал дали всушност Зоран Заев веќе завршена приказна подметнуваше како активна за да себе се направи уште повеќе демократ, колку што вистински не. Никако. Мислам дека сега... пораката е јасна. Нашето членство и граѓаните на Македонија очекуваат да ние не подржиме уставни измени и раководството на ВМРО ДПМНЕ лично се заложи, се стави под хипотека дека нема такви уставни измени да се случат, надвор од оно што беше понудено на лидерската седба. Дека јас се обидувам со оваа мала инсинуација, се разбира, немам извини, не е никакво изненадување дека некој може ќе тргнат по патот на Груевски. Јас спомнав дека на поштадот се слика 50-ти на луѓе кои викаа дека ќе одржат вонреден конгрес. Ниједен од нив не е исклучен. Од тие што се сликаа за вонреден... Па дури ни Никола Груевски, кој е се почесен председател. Ама Кликовски во добар дел од наводите
каде што Груевски се обидува, сум бил во тоа столче, можам да предпоставувам како размислува. Знам што стои во неговата глава, реди цела една збирка на причини зошто ова Христијан сега му го прави. И меѓу другото, за мене најинтересното, тоа сум го комуницирала со локалната ВМРовска заедница, кога ги прашувате кој е тој што му ја носи анкетата на шефот, во која би требало да види, да речеме дека Никола Груевски е попопуларен од првиот човек на ВМРО-ДПМН. Е сега кон тоа цели Груевски, дека може би дел од нервозата, потребата за лична пресметка е некои анкети или увид во јавното мислење. Може би се замислува. Јас доаѓам од сектор искусство, каде што сум гледал многу анкети, ама не сум видел анкети каде што личните рейтинзи на ръководството на ВМРО-ДПМН не се загрозени. Како мислите личните рейтинзи? Па не ли мериме партиски рейтинзи и лични рейтинзи? Да речеме, ниту Христијан, ниту Димитар Ковачевски немаат ни приближно рейтинг, колко што имаат нивните партии, ако со односот меѓу двете партии е битно различен. Зошто го споменав ова со Зоран Заев? Никола Груевски му вели, Заев го направи најголем пријател и сојузник, а мене ме прогласи за непријател, мерете му го умот. Христијан Мицковски никогаш не ја потврдил операцијата со Зоран Заев, како да дојдеме до се, да излеземе на избори во мај, СДСМ и ВМРО-ДПМН да влезат во заедничка влада, додека не ја составиле владата парламентот да отпочне постапка за уставни промени, стигнуваме скоро се до ноември. Во таа приказна нема место за дуј и сега е одеднаш Заев се повлекува од тој план, Христијан продолжува некакви опашки да спроведува, тоа е таа отворена кампања против Дуј, и сега на крајот е соочен со едно подземно дрско возвраќање во Дуј, од Дуј, затоа што ако некој одржа континуитет, дека ќе му одржат лекција на Христијан Мицковски, е Дуј. Поред оследот кој што го прави Христијан Мицковски, кој е првиот актер во оваа приказна со Груевски, може да се насети дека сосема известно смета дека мала речица е клучниот актер во овој договор. Па, по се изгледа дека Дуј ќе биде единствениот кој ќе излезе најмалку оштетен од овие комбинации. Тие не се нешто драматично, спектакуларно добри за власта, бидејќи голем дел од критичката јавност, Шарена револуција и така натаму, се алергични на разговори со Груевски. Дополнително, можам да кажам дека мандатот на власта беше релативен малер. Ковид криза, Бугарија, преспа и така натаму. Единствената автохтона приказна која може да ја направат, а не успеа да ја направат, е владењето на правото и борбата против корупција. И таа им се распаѓа пред очи. Така што не им е таа сјајна приказна. Кај ВМРО-ДПМН исто така не мислам дека ќе излезат неоштетени од овој конфликт. Останувам на проценката дека долгорочно Мицковски ќе биде победник во тој наратив. Едноставно затоа што такво искуството на ВМРО-ДПМН досега. Второ, па, да речеме. Тие што излегле од партијата атрофираат. Мислам дека кај ВМРО тоа поистакнато бидејќи се случува побрзо, но се едно. Не сум сигурен дека кривичниот законник му обезбедува на Груевски комотна позиција да се врати. Јас не сум правник и не можам да го расчистам тоа, но мислам дека дел од неговата судбина поврзана со неговата слобода веќе не е во рацете на законодавната власт, туку во судската. Дори да дојде и да ги повтори судењата, прашање дали повторените судење ги чекаат од притвор. По логика, бидејќи е... Каква е оваа наивна сега потреба за поделба, како тоа судска и законодавна, нешто потполно немаат врска? Не, сакам да кажам. Тој има готови пресуди. Петар, ние зборуваме... Промената на кривичниот закон. Петар, сега ние зборуваме и за фаза во која, колку во небрано да е СДСМ, не се толку наивни, веројатно, дури да прават договор, дека тој авансно ќе ми го исплатат комплетно, туку зборуваме за фазно решение на проблемот Груевски. И дека помеѓу тоа, дека не може се законодавството да компензира, ќе мора и судот, постојат и други облици, да речеме, амнестија, да речеме. Значи, не е доволна
не е доволен дел во собрание, туку е потребно суд, председател за амнестија и така натаму и така. Ако е сега полувреме, никој не е најавен да го исплати на полувреме. Предпоставувам дека ќе се чека, дека ќе се чека учинокот. Жалам зашто користиме волку, непримерен речник за анализа, ама дотаму се доведени. Предпоставка, меѓутоа Пета е основа после структурата на мапирање на добивки и загуби. Значи СДСМ во комуникација со Груевски губи страшно. ВМРО-ДПМН може би ќе има минимални штети во можен конфликт. Може некои од старите членови функционери ќе застанат на негова страна, ако воопшто има конфликт понатаму. Пошто може се да заврши на ова препукување. Мапирањето покажува дека единствен добитник од тоа што се случува е ДУИ. И тогаш можеме да предпоставиме дека ДУИ е главниот носител и тоа Атан Груби и Али Ахмети на целата ова операција, која повторно, ја не мислам дека главна цел се уставните измени, пошто јас сум сигурен дека нема ВМРО-ДПМН да гласа за уставни измени, ниту 8 пратеници нема да гласат за уставни измени, туку има за цел да го спушти рейтингот на ВМРО-ДПМН, каде што ДУИ повторно би бил ќе прави владата. Дека без ДУИ нема да се прави влада. Тоа е главната цел. Предпоставувам, Плековски, дека вие со нас ги споделувате истите дилеми кои се логични од надвор како комуникацијска стратегија, ама вие имате привилегија да прашате во партијата. Што беше изборот Христијан Мицковски секој ден да зборува за Али Ахмети и дружината од Мала Речица? Од една страна, постоеше опасност да им го крева рейтингот по она логика дека ако не сме добри за ВМРО, ние сме стварно супер добри за албанците. Дебатата за односот кон ДУИ е подолгове. Имаше две школи на размислување внатре во ВМРО зборам пред известно време, не ова година, минатата, пред минатата. Едната школа е дека најбезбедно е ДУИ да биде во владата, пошто така најлесно се управува со можните штети и добивки од ДУИ. Втората школа во која јас припрагам сметува дека треба ДУИ да оди во опозиција еден мандат, бидејќи е предолго во власт. Предолга власт неминувно води, го видовме тоа и на ВМРО-ДПМН предходната ситуација. Предолга власт неминувно води во проблеми, во лошо управување. И дека одење во опозиција не е страшна работа, е добра работа. Дава можност на партијата да размисли околу политиките. Тоа, има тука една арогантна поза, дека Христијан Мицковски себе се замислил за неприкосновен авторитет на политичката сцена и него го следат дури и албанци, тој им вели доста е со ова ДУИ, малку нека одат во опозиција. Изгледаше неверојатно дека тоа одеднаш го заборави СДСМ и се впрегна. За сега некој да рече, знаете како, непресметано тргнавте кон ДУИ, потполно пресметано добивате одговор како по учебник, не е одвратен, така, значи, та непријатен. Не е случајна дебата. Значи, има длабоко размислување во партијата, во раководството, дека следната влада треба да биде без ДУИ. Супер е таа дебата. А гласачите да ги прашавте? Секако дека ќе има избори, гласачите ќе си го кажат своето. Победник со победник, Пета, ДУИ го прекрши. Ние бевме победници на изборите, ДУИ одбеда оди со СДСМ. Значи, ние немаме никаква обврска према мајскиот договор. Немате обврска према мајскиот договор? Пета, дали во последното интервју за 360 степени, во делот во кој што Ахмети беше колку толку консолидиран, кога зборуваше за Никола Груевски, ова е по прв пат една поза на Ахмети во која што одлучи да го култивира нашето мемо кон Груевски. Па се обидуваше да ни објасни дека македонци, албанци, што и да сме, треба да знаеме дека тој човек 10 години ни бил премиер. И за чудо паднал во специјална операција на СДСМ, невладин сектор и медиуми. Заборави да ја заврши реченицата дека на крајот
тој, иако Груевски беше победник, одлучи по паметот на таа специјална операција да се префрли во другата комбинација. Сега од оваа полемика во ВМРО, разбирам дека може би Ахмети сака предвреме да акомодира нормалноста на Никола Груевски меѓу нас. Или сега сме пречувствителни на се да правиме врски. Но кога е во прашање, дуј таму не излетуваат случајни. Не е тоа така наивно, ниту е така далеко од памет. Така е, Ахмети заборава дека последната фуснота во мемото на Груевски е напишат токму тој, одбивајте да направи, што ја отвара оваа дебата за која Сашо зборува. И во мала речица знаат Ахмети уште повеќе, дека имајќи ја предвид одлучноста на ВМРО-ДПМН да се обидат да направат се да избегнат коалиција со ДУИ, дека за Ахмети подобро би било или поделено ВМРО, и дека односите на Ахмети со ВМРО-ДПМН под Груевски биле неспоредливо подобри од односите на Ахмети со ВМРО-ДПМН под Христијан Мицковски. Во всушност, ДУИ и ВМРО-ДПМН се во најлошите историски односи од било кога досега. И изгледа невозможна коалиција со тоа, но тоа што сакав да кажам, да ги прашате гласачите, бројките треба да ја дозволат операцијата ВМРО-ДПМН да прави коалиција со албански партнер кој ВМРО-ДПМН го посакува. Има известна граница на пристојност каде заради исклучување на мантрата победник со победник, тоа е ок, политички ок. Има известна граница на разлика каде тоа нема да биде ок. Но вистинското прашање по мене за ВМРО-ДПМН е што по ге волите таа партија направи што сите заедно сега како да работат на тоа да и го намалат рейтингот пред парламентарните избори. И власта, и Никола Груевски, и ДУИ има суштински... А ДУИ е властен. Има сушт... Па, сада сама ДУИ, сега и Никола Груевски. Мислам дека не може да избегаме од констатацијата дека тврдиот став на ВМРО-ДПМН против уставните измени е во коренот на овие нови маневри на политичката сцена. Волетен. Значи, ако не успеам... Или тоа прашање е одличниот работен наслов за да тргнете јавноста по настрана, да сметате дека функционираат наративите проевропскиот камп и антиевропските сили, а всушност во позадина ги местите коцките за другата голема пресметка, во која по логиката на Клековски ние одлучивме дека е добро ДУИ да оди во опозиција. ДУИ вели... Е, ние одлучивме дека ќе останеме на власт со тоа што малку ќе направиме операција низ која ќе ве здробиме и вашиот посакуван резултат ќе биде значајно намелен и тоа ќе не фактиризира одново да дојдете сега вие да чукнете во мала речица. Тоа е, да речеме, вкрстената изведба и моето прашање беше дали всушност беше разумно да ги повлечете за нос за да играат оваа приказна поради вашата стратегија дека тие ќе одат секако во опозиција. Види, мислам, јас прво верувам дека еден од најголемите проблеми на Македонија е мајскиот договор и влегувањето на ДУИ во коалиција со ВМРО-ДПМН. Политички јас верувам во формирање на идеолошки блокови и за мене нормална коалиција на ВМРО-ДПМН беше на таа со ДПА. Нормална коалиција беше таа на СДСМ со ДУИ. Не верувам во ДУИ која идеологија е? Па, има конвергенција на идеологии во последните 10 години така што која идеологија е СДСМ? Да. Која идеологија е ВМРО-ДПМН? Не. Не, меѓутоа БЕСА има јасна конзервативна идеологија како што... Која има јасна конзервативна? БЕСА. Не ли беа они до завчера во коалиција со СДСМ? Кој со кого е во коалиција е едно прашање. Зборам за сличност на програмски определени. Ако зборуваш за идеолошки, т.е. програмски коалиции, тие функционираат на вистински начин само со предизборна коалиција. Со предизборна коалиција не би било важно. Ние ке стасавме да не беше упадот на ДУИ и жестокиот притисок на американците меѓународна зеница по секоја цена на ДПА се исфрли од коалицијата и ДУИ да влезе во коалицијата. Тука се прекина за мене историскиот процес да еден ден ВМРО-ДПМН и ДПА бидат една коалиција, СДСМ ДУИ бидат
предизборни коалиции избора. А тоа ќе беше за мене нормалниот развој на настаните, да излеземе ние од етнички партии, да одиме кон идеолошки напера. Се тоа идеално гледано. Значи, повторно сметам дека е важно да ние се придвижиме на таа страна, може би рано повторно за предизборни коалиции, меѓутоа за формирање на два блока идеолошки, а не два блока етнички. Сега ова малку е шарено во така наречената албанска опозиција. Имаат еден глас по прашањето, како се вика, не за Никола Груевски, враќање назад, и друго прилично е тешко сега во тоа друштво да се мотивира идеолошки, но може би има време да се искристализираат работите или да има повеќе печати отколку идеологи и сепак без алтернатива потекнуваат од истиот корен, тие беа заедно пред да се разделат. Пред да одиме на пауза за реклами, апропо предизборните коалиции, на се што свртевме, што се случува испод маса, може би со временска дистанца можеме да му оддадеме комплимент на Бранко Црвенковски за јавна политичка игра, бидејќи сликата од која што тврдеше дека и сам би се срамел или би ја сметал за невозможна, а тоа еден до друг Бранко Црвенковски и Љупчо Георгиевски, во основа сепак беше политичка предизборна коалиција. Тоа 2011 година, па некако ви е јасно кој што прави, кој со кого и зошто е причината за тој пакт. Правиме пауза за реклами. Да, додека ние сме во студио, добро пауза, па можевме, како се вели, да следиме динамиката со која Никола Груевски се забавува од Будимпешта. Ако се нуди да им се вклучи на централен одбор со видеолинк, не знам зошто не се обидав да понудам видеолинк во телевизијско студио. Тоа до предизвесно време беше незамисливо дека некој може да го добија, сега може и сосем известно да се нуди, да дораскаже. Ова како вовет, дали е премногу, само да помине на една пресконференција, имаме докази, или сега тоа ќе стане, Петар, еден од важните делови во полемиката, дека ова не е неважна калварија и дека ВМРО-ДПМНЕ не може да се ги чува за приватна употреба на неколкумина така наречените докази, без Сонив да успее да ја подкрепи приказната или да ја загуби приказната. Од Игруевски не застанува. Денеска ги портретираше Маријан Ѓорчев, Антонио Милошовски и тоа е тој манир на стариот председател Љупчо Георгиевски. Сега јас да ви кажам кои бевте во мојата канцеларија, кои сега ми се правите. Се враќа, да, прашањето е каква употребна вредност имаат тие докази ако се докази? Не, дали мора да имаат употребна вредност? Дали може само да ги кажете и никогаш да не ги покажете? Пам, теоретски може. Прашањето е да не ги темпира Христијан Мицковски, како што рече ти на почетокот, за чин 2 и така натаму. Но старо комуниколошко правило дека што и да извадите, луѓето ќе му веруваат на оној на кого му веруваат. Значи, ако навистина рейтингот на Никола Груевски е повисок од рейтингот на Христијан Мицковски или има некаква поделба на оние кои му веруваат на Груевски и оние кои му веруваат на Мицковски. Беше тоа, морам да речам, беше тоа една мала манипулација во толкувањето на таа анкета, каде што Никола Груевски на листата беше даже мала, голема беше. На кого позитивно се сеќавате, таму беше некако најдобара невова графа во која се мерат активните лидери, нивната позиција и рейтинг. Сега ме кажам, други Мицковски да извади било какви докази и така натаму, оние кои му веруваат на Груевски, ќе продолжат да му веруваат на Груевски. Еве, например, Клековски. Не го интересира, има ли на вистина снимки, нема ли снимки, дали така сите се однесуваат во Централ? Не, така, значи јас верувам дека ова не е посакувана состојба за ВМРО-ДПМНЕ. Значи, овој суди не е посакувана суди, верувам дека ководството не би влегало во суди да не е тоа така како што го тврди. Значи, збориме за изнудена ситуација и таа е базирана. Јас, бидејќи немам историја посебна, мене ме интересират аргументите и ме интересират фактите за работите. Јас очекувам дека ќе се потврди тоа. И јас
Почнав со тоа дека всушност ние сме последните кои говориме за комуникацијата меѓу власта и Будимпешта. Значи, предходно сите други збора за тоа, така да не знам зошто сега ова доаѓа како големо изненадување што ВМРДПМН последно се одлучи да проговори. Тоа веројатно правите разлика. Нема последици по нашето шпекулирање дека може би Никола Груевски стои за тоа. Но одлуката на ВМРДПМН е да говори директно дека Никола Груевски стои за тоа, има последици внатре. Не сум сигурен. Тоа не е мојата политичка фамилија, тоа е вашата политичка да, фамилија. Да, не сум сигурен дека туку така текна. Ние имавме и предходно состаноци, имаме говорено за тоа. Така да сега комунира со стобрати и можеше да се случи ово што се случува. Кога си закачувате представи, и само, консолидирани само, сме, супер сме, топ сме, поставувате ли некакви прашања? Дали вие лично некогаш сте го прашале Христијан Мицковски колку висина има дека вие и Зоран Заев сте имале план? Значи, ние дискутираме за сите работи и моите информации не се само дозгоре. Јас сум координатор за три општини, за Карпуш, Аеродром и Студеничини. Средбите не биле во ниједна од тие општини. Не, да ви помогнам, немате одговорност. Не, друго ти кажувам. Сакам да ти кажам дека консолидацијата не значи дека има слепа посушност и дека нема никаква критика внатре, дека нема дискусија. Јас можам да кажам дека општинските комитети траат најмалку по 3 часа. И луѓето доста отворено дискутираат за темите. Јас знам колку имаше жестока критика на раководството за град Скопје и случувањето со градоначалничката и за други работи. Прашањето дали имало средби со Заев или немало средби, исто така е дискутирано. Раководството тврди дека такви средби немало. Така да се друго ми е во зона на спекулација. Суштината не прави подолга пауза дилемата. Од мене, нема да прозбор. Добро, добро. Се обидувам да влезам во положението на ВМРДПМН. Тешко ми е тоа без цинизам да го направам, а се обидувам. Суштината на дилемите на јавноста во моментот, ако смеам да ги толкуваме, ако баш зошто ВМРДПМН одлучи последно да прозборува, да прозбори за евентуалните комбинации на власта со Будимпешта. Ако веќе знаело за нив подолго време. Исто за тоа што СДСМ не прозбори никогаш јавно за комбинациите, наводните комбинации на Заев со ВМРДПМН. Ама за кој туку што велиш дека не се случиле никогаш? Согласно твоето раководство? Да. Во основа, се соочуваме со една непријатна ситуација на сите страни со лоши политички партиски транзиции, каде што старите раководства не можат да преживеат дека не се веќе раководство. Значи, за мене тоа е едноставно. Јас сум бил директор 18 години во една организација. Дента кој имам нов директор, јас веќе не сум бил директор таму. И немам што да кажувам како се работи и прави во тоа. Ние имаме едно постојани обиди на старите раководства да се мешат во работите на партиите не како членови. Значи, местните комитети, обштинските комитети се отворени, туку на високо ниво да се мешат во политиките. И за мене тоа е дел од авторитарната политичка култура што имаме генерално како политички воопшто на Балканот се согласува. Партии. Значи, ние немаме едноставно пензионирање на лидерствата. Заврши мандатот, има ново раководство, одите од мајата политика. Значи, мислам дека уште сме незле... Затоа што во врска со таквите манири и јавноста е малку биполарна. Најголемата штета, таквото поведение, ја трпи Бранко Црвенковски, кој, ако се меша, зошто се меша, ако рекол готово пензионер, сум ти викал, како не ти е срам да премолчиш се, да одмолчиш се. Ма не збориме за ставови за стратешки прашања од национален интерес. Збориме за мешање во раководење на партија. Мислам,
Збориме на оперативно ниво мешање. И сега не тоа е дали ја ќе излезам на дебатна емисија и ќе кажам некој мој став како поранаше на кодето. Ама сега тоа се обидуваме јас и Петар да ви кажеме дека ако Христијан препознае дека има Зоран Заев употребна вредност, може би погрешно пресметал, може би на Зоран Заев му била покажена вратата во Бихачка, тогаш некако не можете да го кажете геслото, направимо го на друг тоа што не сакаш тебе да ти го прават. И сега тие знаат да свртат повеќе кругови, да си простат. Сега од неверојатна ситуација, дали Никола Груевски никогаш нема да му заборави на Али Ахмети, па Али Ахмети ке се пресмета, па ке рече јас нема да му заборавам што направи за хашките случаи. Тоа е целосна контаминација на сцената во која, ако некој одлучи дека може да се подпише како аналитичар во грешка, ако не ги примил само пред 15 минути последните инсайдерски информации од некој од масите во главните политички партии, тоа веќе не е политика. Како во хиперинфлација, од сабајле до попладне, тезите ти се веќе бајати, изгледа ситуацијава како кокошарник во кој ќе пукне петарда. Кога некој би ме прашал пред година дена, не повеќе од тоа, дека е возможно ние на емисија да логицираме за две големи коалиции, една Заев Мицковски, втора Ковачевски, Ахмети и Никола Груевски, и да разговараме и дебатираме сериозно на тоа. Чи план бил подобар? Чи план бил подобар и кој ќе излезе победник од таа борба на коалициите, би му се насмеал и рекол дека тоа се разбира невозможно, но и еве тука сме. Се уште останувам на проценката дека суштинскиот проблем во сите овие механизми кои велиш дека се насочени против ВМРО-ДПМН е некомпатибилноста на сегашниот наратив на ВМРО-ДПМН со глобалниот наратив за продолжување на патот кон него. И дека тој механизам ќе се засилува. Бидејќи гледаме дека на другата страна од ВМРО-ДПМН, спротивно на тој наратив кој вели не за ЕУ, кај да е ЕУ од понеделник ќе се распадне, само се зголемуваат сојузници како противници на тој наратив. Само кратко, тој процес да прекине. Само кратко, Петар. Во некаквата стратегија на ВМРО-ДПМН, веројатно прилично рано беше поставена таа ситуација, се ни оди нагоре. Мораме да издржиме дека уставни промени нема да има. Тоа Христијан Мицковски го факторизира како неприкосновен лидер кој машки се издржи до зборот и ги штити националните интереси. Доаѓаат председателски избори, ако не се по вкусот на раководството на ВМРО-ДПМН е председателски и парламентарни, ВМРО веќе изјавил дека тие ќе ги бойкотира. И потоа ќе не донесе се во ситуација парламентарни и предвремени председателски избори да одат заедно. Ако сега правите вакви фрактури внатре, при тоа за главното прашање и велите не и на меѓународната заедница се останат. Може ли оваа низа што си ја замисли ВМРО-ДПМН за себе да има сила да ја издржи, а при тоа да смета дека нема да се создаде коалиција на другата страна која ќе тргне, како се вели тоа? Кога ќе тргне лавината? Со сите оружја. Апсолутно. И тоа е наивноста на оваа позиција која не можам да ја дешифрирам до крај. Ние сме тврди на една позиција во која единствени сојузници значи, дали излеговме со неколку предлози за надминување на проблемот со уставните измени? Прво со хрватскиот модел, никој не реагираше на тоа. После со двата предлога што беа сопствени на лидерската седба со Ковачевски. Сашо, не треба мене да ме убедуваш. Го позиционираш ВМРО-ДПМН во некоја антиевропска позиција, што не е така. Значи, тоа што си по-македонски ориентиран не те прави антиевропски. Не се е окей. Јас ја позиционирам. ВМРО-ДПМН сама се позиционира против глобалните текови кои се... глобалната геостратешка и геобезбедностна политика на Балканот. Не е така. Само бараме по-добар дел. Добра. Значи, ние сме евроатлански ориентирани. Ама тоа не значи дека не треба да ги заштитиме тоа што ние сметаме национален интерес. Не мислиш дека е малку наивна таа приказна? Кога од официјален Брисел имаш официјална изјава, подобар дел од ова нема да добиете. Ова е делот по кој значи, треба да се поинвестира. Значи, ние кажавме што значи подобар дел. Има неколку модалитети. Окей. Се е окей со вашиот план. Во последното интервју за ФАЦ сваќам дека Христијан Мицковски смета дека решение на сите маки е ајде да гласаме уставни промени, да им ставиме рочност со уставниот закон кога ќе завршат
кога ќе се зачлануваме во Европска Унија и така ќе ги спречиме бугарите од нивните уште пострашни барања од ова бугарите во Уставот со тоа што ќе ги орочиме, ќе орочиме преамбулата, да не се случи тоа. Значи, многу едноставно. Кога еднаш ќе почнете да попуштате, сите ќе бараат да попуштате. Бугарите го подпишаа договор за добро соседство пред договор со ПЕСПА. Немаше никакви најави дека ќе има вето блокади. Кога видоа ние што прифативме, дека прифативме територијално временско разграничување и прифативме се што грците побара, секо зошто да ние не бараме територијално и временско разграничување. Временско дека македонци има 44-та година, територијално дека македонци... Сега, Кликовски, немам време. Оти тезата веднаш паѓа во вода, ако ви речам дека со политика на Никола Груевски не прифаќаме ништо со грците, наспроти вашата, ако покажете дека прифаќате се, на крајот стигнавме до решение кое е секако полошо од некои предходни фази во кои можевме да се најдеме во подобар договор. Јас одговорно тврдам дека немало да има договор во Грција, немаше страна која ќе прифати подобар договор, па сите знаеме дека Папандео, после состанокот со Груевски во 2009-та, ќе паднеше кога го прифатеше тоа што беше понудено, исто така во Нивоци. Горе-доле, сличен договор. Само кратко, немаме многу време, а не вас, туку Петар, сакам да го прашам. Дали ве засмеува оваа позана на блюдувач на СДСМ, кој што вели, терате се таму те пачката и ве молиме, не мешајте нас. Да, пелким кај нив, цветаат ружи, само да не се умешаат во овие проблеми кај ВМРО-ДПМНЕ. Тие се соочуваат со сериозни проблеми за кои веќе зборувавме. Тешко е да не се биде циничен во целата ситуација. Имаме еден пријател кој зборувавме на емисијата, рече, најди си удобна фотелја и голема кофа пуканки. Сега. А пропова, без да навлегувам во аргументите на ВМРО-ДПМНЕ, зошто не ги прифаќаат сега уставните измени? Не сакам само да те прашам. Дали мислиш дека раководството на СДСМ замислува дека сега ќе се тепаат ние меѓу себе, ние ќе земеме воздух и дека толку наивно можеби не разбираат дека добар дел од оваа сметка на крајот ќе дојде кај нив? Секако. Не разбираат. Па не се однесува така. Не се однесува така и секако дека не разбираат дека голем дел од оваа сметка ќе дојде кај нив. Тие сметаат дека е доволно да направат проблем во ВМРО-ДПМНЕ, без да пресметаат дека тоа не ги решава нивните проблеми. Дека поставувањето на политички маневар, условно речено, може би со помош од ДУИ. Најверојатно со помош од ДУИ. Сега, осмислено може да им даде повод на гласачите зашто да направат раскол во ВМРО-ДПМНЕ, но секако тие не им давал доволно причина на гласачите да гласаат за нив. Еве да си дозволам едно предвидување без да навлегувам во валидноста на тие аргументи што јас мислам по прашањето. Ако ВМРО-ДПМНЕ остане на оваа тврда позиција, коалицијата против нив само ќе расте, изборната победа нивна ќе стане понеизвестна од тоа што е сега, формирањето влада ќе стане понеизвестно од тоа што е сега и политичката цена за формирање влада ќе биде огромна. Така што тој след на настаните за кои зборуваме, мислам дека од оваа позиција ВМРО-ДПМНЕ малку наивно го перцепира. На крај сме. Може би јас, пошто сум само една година и нешто комитети. Во партиска политика, може би гледам наивно на работите, меѓутоа верувам во верување, убедување кои треба да ги бранам, бидејќи се ние и јас сум се нафатил во политика за да застапувам некакви уверувања, дури да се сметат за наивни, бидејќи не е секој прашање на власта, туку прашање на промовирање на собствените ставови уверувања. И јас сум зато во политика. Да, тоа што дело е мој вредностен систем, го пропагирам. И јас не гледам никаков конфликт да бидеш промакедонски и проевропски. И долго години го тврдам тоа. Дали ќе добиеме подобар или полош договор, дали ќе платиме висока цена, ќе видиме многу набргу. Мислам, тоа нема да биде за 11 години, ќе биде за една година од сега. Јас ви благодарам. По 48 часов на Facebook војна се е релативно
рано да се заклучува, но некои од работите треба да се ставаат во точните фајлови за подоцна кога ќе сакаат да бегаат од примарните мотиви зошто се внесува во ваков круг цело е кога има се, да можеме да бидеме поточни во анализите и кој прв почна и кој всушност промаши во стратегијата. Благодарам што вечера бевте мои гости, благодарам што не следевте, останете на фреквенцијата на Телма Телевизија. Пријатно. Благодарам за поканата.